растеме, скијаме и се забавуваме, заедно со Сашко Богатинов и Трајче Филипов. И оваа година научи да скијаш, зимување во Банско, 7 дена, дорочек, ручек и вечера, спа центар, базена, сауна, фитнес, во хотел Каса Карина, веднаш до ски гондолата. Организиран превоз од Штип, можност за плаќање на рати, туристичка агенција Атлантик мисли на вас.